Па да, Влатко Илиевски беше фактички од почетокот кога дојде во Златно Славејче, мислам дека беше 97 година пееше тука и од самиот почеток па се до неговата смрт, за жал, не напушти прерано. Тој беше дел од Златно Славејче, не само што го водеше Златно Славејче, туку беше и тука и член и на собрание на Советот за грижа за деца на град Скопје. Секогаш кога одевме на гостувања, некој со нас патуваше, беше и водител 10 години во Златно Славејче, значи најмногу тој го има водено Златно Славејче, така да навистина беше еден препознатлив знак за фестивалот. Апсолутно остави длабоки траги во фестивалот. Децата многу го сакаа, бидејќи он беше многу, би рекол така, дечар, со децата многу комуницираше, многу се шегуваше, знае, значи, со така, со сите да биде насмеан и да каже некоја досетка, некоја анегдота.